На покана на ски патрулата Асклепи и Константин Циривири, еден од одговорните лица во оваа ски патрула, која што е надлежна за заштита и спасување на граѓани на ски терените на Попова Шапка и воопшто на целото ова подрачје, денес како Центар за управување со кризи, ја посетивме Попова Шапка за да се запознаеме со активностите на ова сдружение на граѓани, кои што имат многу хумана димензија, бидејќи овде во текот на зимските месеци престојат голем број на домашни, но и странски туристи, и тоа не само на ски терените, воопшто овде доаѓаат наши граѓани семено да се прошетат, децата да се санкат. И од они информации кои што ги имаме досега, ова ски патрола редовно, за жал, има интервенции, при тоа помагајќи и спасувајќи од помалку повредени лица, па се до лица кои што имат сериозни повреди. Нивна задача од ски терените, од местото каде што тие ќе се повредат, безбедно да ги транспортират до комплексот Попова Шапка, каде што потоа ги преземат службите на итната медицинска помош. Значи, во моментов на ски терените ги обслужува ски патролата на Дружението за заштита и спасување Асклепи, која што се грижи за безбедност на скијачите, меѓутоа нормално и за безбедност на сите посетители во ски центарот. Го поканивме директорот на Центарот за управување со кризи да дојде да види како изгледа еден наш работен ден, да ја види динамиката на работа, меѓутоа и одблиску да се запознае со сите оние проблеми со кои што се соочуваме, а чие што решавање би значило зголемена безбедност и за скијачите во ски центарот, но и за сите посетители, бидејќи согласно и законот за скијалишта, ние имаме делување и надвор од периметарот на ски центарот, меѓутоа за да можеме да излеземе во пресрет на сите предизвици, треба да имаме некакви предуслови, односно услови за работа. Имате многу работа овде, има често повредени лица, имате чести интервенции? Па, има денови кога има премногу работа, значи некогаш имаме и по 30 интервенции на ден, во просек во деновите од викенд имаме по 10 интервенции, во една сезона имаме помеѓу 350 и 400 интервенции. Бројот на интервенции зависи од временските прилики, бројот на посетители и состојбата на ски патеките. Нормално дека постојат и флуктуации надвор од овие правила. Генерално во деновите на викенд има многу повеќе работа. Околу 20-30% од сите повреди се сериозни повреди кои бараат итен медицински транспорт. Колку е тоа во абсолютна бројка, која ќе кажеме 20-30% на неделно ниво, на пример, имате по 5-6-10 тешки повреди со скршеници? Па во една сезона, значи имаме околу 100 повреди кои што бараат итен медицински транспорт. Некогаш во еден ден имаме 2-3, како што беше сега минатиот викенд, во неделата се случи во краток временски период од 10 минути да имаме 2 итни случаи кои што бара итен транспорт. И тоа бара секако одредени системски решенија за кои. На кој начин ги транспортирате повредените луѓе? Од скијачките терени, ски патролата ги транспортира до паркингот пред хотел Попова Шапка, каде што ги превземаат медицински лица од брза помош во Тетово. Ние до таму ги транспортираме со посебна спасувачка санка Аки Чамец, која што ја управуваат двајца скијачи, или ја транспортот го вршиме со моторна санка на ски центарот Попова Шапка. Би било нормално ски патролата да има своја моторна санка, но за жал од приходите кои ги остваруваме како услуга во ски центарот не може да се покријат ни основните трошоци за патролерите, не може да се покрие ниту опремата што ја користат патролерите, а да не зборуваме за скапа опрема софистицирана како што е моторната санка. Во најголемиот дел опремата е донација што ја користи Асклепи на приватна компанија, меѓутоа тоа не е решение за одржливо функционирање. Како Центар за управување со кризи, ние постојано повторуваме safety first, безбедноста на граѓаните ни е на прво место. Многу наши граѓани, но и странски туристи доаѓаат во овој планински бисер да уживат во зимските спортови или само да се прошетат, да се санкат. Така што ние ќе се обидеме да поразговараме со сите надлежни институции, да видиме на кој начин би можело да помогнеме на вашата работа, за да можете уште поуспешно да ја вршите вашата должност и на тој начин и вие да ја помогнете на повредените граѓани,
за кој што се надевам дека ќе има што помалку, но сепак за жал се слушаат, но и ние како Центар за управување со кризи да ги скоординираме сите субјекти на системот за управување со кризи, за да можат граѓаните да се чувствуваат по-безбедно и во случај на повреда веднаш да ѝ биде пружена соодветна помош. Дефинитивно, би биле благодарни на секоја посеопфатна иницијатива во таа насока, заради тоа што мора да тргнеме од фактот дека атрактивна туристичка дестинација може да биде само безбедна дестинација. Колку и да се природните убавини добри, колку и да е инфраструктурата на некој високо ниво, последна технологија, доколку нема безбеден престој во ресортот, таа не може да биде атрактивна. Посебно кога станува збор за меѓународниот пазар. Ние се обидуваме како Асклепи, од една страна, бидејќи сме членка на Светската организација за планинско спасување, мора да следиме некои стандарди, од друга страна, заради лична сатисфакција, сакаме да исполниме високо ниво на услуга, меѓутоа недостатокот на опрема, на средства е лимитирачки фактор. Дали има многу здруженија на граѓани кои што работат во оваа област, конкретно еве спасување на скијачки терени, помош и спасување на скијачки терени? Па да бидам искрен, може би неа многу е тешко да се каже каква е состојбата на ниво на држава. Предпоставувам дека во ски центарот Копанки има некои здруженија што дава слични услуги. Меѓутоа не можам да коментирам по кои стандарди и како се врши обуката на патролерите, по кои стандарди се работи, стандардните оперативни процедури што се применуваат. Ако сакаме да воспоставиме добар систем, треба да примениме една работа, да ги имплементираме меѓународните стандарди. Меѓународните стандарди се резултат на 300 години организирана работа во делот на планинското спасување. Некој да стане член на ИКАР, на меѓународната организација, треба да помине и систем на проверки дека работи согласно со тие стандарди. И тоа треба да го примени. Вие сте член? Асклепи е единствена организација од Македонија која што е членка на ИКАР во 2016 година. Значи, работиме согласно ИКАР стандардите, до сега имаме 4 генерации патролери обучени, во тек е последната генерација што во моментов ја обучуваме, и се што се работи се обидуваме да го правиме согласно меѓународните стандарди. Јас ви посакувам успех. Центарот за управување со кризи во согласно со своите законски обврски и надлежности, значи само онаму каде што можеме, ќе се обиде да помогне, и секако дека ова нема да биде наша последна средба. Апсолутно, ова е органски поврзан систем, вашата институција, останатите институции во земјата, ние како активисти на терен, доколку се врземе секој на соодветно то место што треба да го има, мислам дека можеме да изградиме еден квалитетен систем. Сигурно преку ноќ нема да се случи тоа, меѓутоа мора да почнеме да се движиме во некоја насока за да дојдеме до резултат. Ако може да ме запознаете со делот терените или со поголемиот дел од терените каде што ја вршите вашата обврска заштита и спасување на повредени граѓани. Секако и со терените и со останатите патролери што се распоредени во моментот на смена и со кандидатите. Колку луѓе во овој момент имате на смена? Во овој момент имаме 8 луѓе, 4 се обучени патролери и 4 патролери се во процес на обука. А преку викенд кога гужвата е значително поголема? Преку викенд имаме 8 до 10 патролери. Минимум 4 до 6 се обучени патролери, уште 4 до 6 се во процес на обука. Одлично. Ви честитам за вашиот труд, за вашиот ентузијазам, би рекол, бидејќи не е едноставно да се работи оваа работа. Повторувам дека ние како Центар за управување со кризи ќе направиме се што е во наша моќ да направиме што подобра координација помеѓу сите субјекти на системот за управување со криза и секаде оному каде што сметате дека може да помогнеме, стоиме на располагање. Ви благодарам и ќе ја држиме во збор. Сега да разгледаме. Кај го легнувате човекот? Што правите? Па, го ставаме тука, со главата и нозера одат налага. Како ние скијањето, колку луѓе го правуваат?
Па најмалце треба двајца да го преодолат овој јаки чамец. Така, и кога имаме по-сериозна повреда, имаме вакуум дишек, димодализација. Да. За да може по-сигурно да се транспортира. Ово, ако е многу важно за посега, треба и во време да има двор, кога ми скривам и во брека, кермагуна, Okay, okay. Видиме да се...